Zdravo, sam Tomčan, momentalno se nalazim na jedno mnogo interesno mesto. Vi za nekog Milovića da znajete kade, a tu kada što se nalazim, Jana, Ubavka, Elena, Feride, Panda, Martina, Zorka, Vaska i Šarka, se najdobri drugarke. Za što stanova zbor? Momentalno će vas zapoznam su Ubavka. Zdravo, Ubavka, nisi poveće na dijeta, poveli. Poveli, Elena bila na dijeta. Se izvinam, ama Feride zato ne. Ne, toh mu dakle. Nije momentalno se nalazimo u selo Harbinci, a započnujemo i ova avantura. Ve pokanujem da mi se pridružite, zajedno da ga otkrijeme selo Harbinci. Koliko je ubao, što je to interesno, što je to sa što se zanimava žiteljite na selo Harbinci i što je to što može da ga ponudi, kako je interesna i ubava sodržina. Bideći doznav deka žiteljite na selo Harbinci pretežno se zanimava sa stočarstvo, zato i vaka ja započnujem reportažata. A inako nekoliko interesni podataci koji što ću vi spomenem je deka selo Harbinci se navadja vo atarot na opština Harbinci, je centralno pozicionirano, po nego go dobila opštinata imeto, se navadja opadinite na Plačkovica planina koja je 1500 metri visoka, na 293 metri nadmorska visina je smestena selo Harbinci, ima okolo 600 žitelji, 350 domaćinstva i što ušte neinteresno. Вие се што треба да направите е само да останете покрај вашите мали или големи екрани кој какво има и да ми се придружите да откриеме и овој интересен убав дел на Македонија. Започнуваме. Каде се наоѓаме моментот и во кое училиште, како се вика и каде е сместено? Моментално се наоѓаме во основното училиште Страшо Пинџур во село Карбинци. Колку ученици ја посетуваат наставата во ово училиште? Во ово училиште, заедно со подрачните училишта, наставата ја посетуваат 403 ученика. А само во ово училиште? А не, од тие 403, 189 ученици се во ова, централното училиште, а останатите ученици учат во 9 подрачни училишта кои се наоѓаат во околните села кои што се околу село Карбинци. Од тие 180 ученици што посетуваат наставата тука, во колку паралелки се иде? Се оде од прво до девето одделение, значи од прво до пето одделение имаме по една паралелка, тоа се 5 паралелки, а од шесто до девето има по 2 паралелки. Колку ученици има во прво одделение? Во прво одделение има 7 ученици. Дали учениците што посетуваат настава во основното училиште Страшо Пинџур, дали сите се од село Харбинци или и од околните села? Значи, не се само од село Харбинци, има и од околните села, каде што нема подрачни училишта, тоа е од село Аргулица, село Козјак, Цревулево и село Нов Карорман, каде што нема подрачни училишта. Кога е започнат првиот школски час? Да. Зградата е изградена и училиштето започнало да работи во 1973 година. Колку вообичаено имаме ученици во прво одделение? Ако оваа година се 7, претходните години имало повеќе или помалку? Па претходните години имало повеќе, имало по 10, по 15, порано имало секако и повеќе ученици по многу години наназад, значи повеќе ученици имало за разлика од денес. Ова е основната форма која што има добиено училиште до 73-та година и таа е задржана до ден денес или има нешто изменето, доградено, направено? Не, има изградено. Значи, школото е реновирано, има други две згради, има веднаш до училиштето изградени, потоа кровот е менет, има реновирани с училниците, така да многу по-модерно е денес за разлика од предходните. Која е сеска слава на село Харбинци? Спасовдени.
Кажи ми на кој начин и како се слави, како мештаните ја слават, се прославува со групна вечера, со панаѓур, со нешто, што е тоа што се случува, од саба или имали литургија, нешто малце по описно. Да. Ти свас доаѓат попо у црквата овдејка, направили литургија, идеме горе кај манастичето и там чита. Вечерта даваме постно, у тие среда, према четврток. Вечерта даваме урисче постно, манджичка даваме на луѓето. А дента, кога заколеме курбан, кога се прави се куворо, иде попо причита го јадењето и почнеме да делеме јадење на народ. И тука се собират народ, колку има толку, музика некој дојде, свират тука и се веселат. Бидејќи е селска слава, сите куќи се отворени сегде да се отиде на гости или не? Не, село славе. Цело слава, кога се растуриме од монастир и појдат народопуките на гости. Сите си готвеме, правиме си јадење, слава ми си, селска слава е, празник е. Во атарот на село Карбенци, колку цркви има? Нема само ова е, и тоа манастичите, други цркви неаме. Дали знаеме од кој период датира црквата, кога е изградена? Слушай, тоа не знам. Јас сум млад, имам луѓе постари, прашувал сум ги и тие не знаат кога е градена црквата. Што е тоа што порано се одгледувало како земеделска култура? Што е тоа што сега се одгледува? Е тогајка се одгледуваше памук, сунчоглед, ориси имаше садеа, репи се садеше. Тука повеќе народ беа тука. После кога се направи македонка фабрики тоа, народот избега и суша голема, ни ориси има веќе ни тутуни ни сунчоглед. А од стока што порано се чуваше што сега? Овци, крави, коња, бигули на време имаше. Тоа сега и се чува, сега само по некој вкуќа кој го застанал чува крави. Споменикот е за војводата Гене. Можеш ли малце да не воведеш околу тоа кој бил војводата Гене, што е тоа што се случило, зашто е кренат споменикот и значењето него? Слушај, јако што слушам од старите, не сам ја бил там, не сам млад сам бил, ама ми кажува тај Гене војводата бил и дошла кај Дамбиска куќа горе, да одморат нава да порнаќава да дадам дојат. Арно, ама да напире се малко апнале и некој ги каже од наше, на турците, и дошла потера. Тоа не ли секаде има кодош? Да, има и дошла потера и ги се однесе с куќата. Ама кога дошла навака, некој наше рекле бегајте и да турците ги утеп. Ама они човече се уморени и ми кажа не се бојам. И кога дошла тај турчин со коњо, Гене отвора го жамо со пушката утепа го турчин. После по тоа, залитам те куќата, блокирам те куќата и ги спотепат. И ги спотепат, сите ги наше изподават на Гене, другарите што се четат. Поинат турците што ќе направат и мало бунар. И ги пушат у бунар. И спушат ги тие. Ама наши селани, од жалост, ноќта, магариња, коње со кошове, ги товарат и ги донесат тук у црквата, у гробишто дек. И ги закопат. Како што треба? Како што треба, да. Од каде селото го добило името? По селото добило името од поранешните жители на Карбинци, турското население што е било турците од Карбинци. Има ли некаква значење, има ли некаква етимологија, значи од каде потекнува? Значи ли нешто на турски Карбинци па од таму или па било тогајка Карбин пушката турците нарекле и буквите Карби се нарекло го нарекле Карбинци по тај исто. Мислам од старите што сум пред старите што се чуле и турското население, Карбин, пушката што се нарекува и името го добиле селото Карбинци. Дали знаеме колку жители? Па има околу 670 жители во село Карбинци. Во колку домакинства? Па 350 домакинства. Има река која што поминува село Карбинци? Да, има Козичка река, тоа од Панишлиот дел Плачковица, која минува ни село Карбинци. И Карбинци се наоѓа под Плачковица, под планината Плачковица, која се наоѓа под Плачковица на 1500 метра. А инаку селото Карбинци е ватарот на Обштина Карбинци? Обштина Карбинци, да, и овде седиштето во Обштина Карбинци. Колку, на колку метри надморска висина е село Карбинци? Околу 250 метри надморска височина. Што е тоа што претежно работа тук и со што се занимава селани? Па, овде селаните се занимават најпретежно со земјоделие. Поготово кравство, сточарство имат,
погледам да се луѓето живеат од креварство што производуват млеко и одат повише вичината жените во конфекциите во градот Штип. Дали има дука водовод, атмосферска фекална канализација? Има атмосферска вода, канализација, има фекална канализација, значи со тие услови са опремени карбинци и жителите постепено стануваат до селото Карбинци, да нема имиграција село-град, да ги имат основните услови. Колку е отдалечено од градот, од Штип? Од градот Штип е до нешто 12 км. Се наоѓаме во коритото на Козјачка река, и тоа не е Козјачка затоа што имамо многу кози тука, туку затоа што Козле Бозле бил тој што ја крстил. Не, се шегувам, значи тоа е Козјачка река, реката која што проаѓа низ село Карбинци и која што годинава е слаба и мала, меѓутоа кога била во полнек и била голема и силна, тогаш носела се пред себе. Жителите на село Карбинци се благодарни што оваа година е вака во овој обем и така како што изгледа. Јас можам само да ве поздравам и да ви кажам збогум, збор што значи дека ќе се ратам пак, со некое ново качество од Македонија, нов интересен дел и нешто што ќе биде следно интересно, а ќе ви го представим и презентираме токму ние, односно токму јас. Јас сум Томчо, да не забравите, ве поздравам, имајте убав и прекрасен ден, се гледаме со некое ново парче и нова некоја репортажа од некој нов дел на Македонија. Збогум.